Купра има нова посластица која ќе ја вкусат само 1500 автомобилски гурмани. Спакувана е во каросеријата на Леон, а ознаката ВЗ треба да каже дека има 325 коњски сили кои се пренесуваат само на предните тркала. Агрегатот е дволитарски турбо од Golf GTI Edition 50 и со него за спринт до 100 километри ќе требаат 5,4 секунди. Максималната брзина не е електронски ограничена и изнесува 270 километри на час. Пакетот го дополнуваат седумстепениот DSG менувач и електронски регулираниот диференцијал, кој го распоредува вртежниот момент во зависност од ситуацијата. Ослонувањето е прилагодено на силата, а адаптибилната контрола на шасијата во милисекунда ги врши подесувањата. Сопирачките напред се шестклипни, а издувниот систем дава карактеристичен звук. Во внатрешноста се користени детали од темен хром, додека инфозабавниот систем и безбедносните асистенти останаа исти како и кај обичниот Купра Леон. Испораките ќе стартуваат во првиот квартал идната година по цена која се очекува да изнесува околу 50.000 евра.